Илјадници бегалци, баратели на азил и мигранти, меѓу нив и деца, на опасното патешествие низ Балканот се жртви на насилна злоупотреба и изнудување од властите и од криминалните банди. Истовремено, миграцијскиот и азиланскиот систем на Европската Унија ги оставил на цедило и без заштита во Србија и Македонија, стои во најновиот извештај на Amnesty International. Србија и Македонија се тесното грло за мигрантскиот бран, за кој што во Европската Унија не постои волја за примање, според извештајот, базиран врз 4 истражувања направени во Србија, Унгарија, Грција и Македонија во периодот меѓу јули 2014 и март 2015. Биле интервјуирани преку 100 бегалци и мигранти. Амнести наведува дека пограничната полиција не ги пропушта и несоодветно се однесува кон овие лица кои што ја минуваат грчко-македонската и македонско-српската граница, а многумина дури се принудени да платат мито. Еден сведок за Амнести тврди дека српската полиција близу границата со Унгарија му се заканила дека ќе го врати во Србија доколку не плати 100 евра. Бегалец од Авганистан пак раскажува дека бил дел од група кој што македонската полиција ја вратила во Грција. Видов тешко претепани лица, го тепа и мојот 13 годишен син, и мене, вели бегалецот. Оние кои што се обидуваат да добијат азил во Србија и Македонија наидуваат на големи пречки. Во 2014 на 10 баратели во Македонија им бил даден статус на бегалци, а само на еден во Србија. Амнести додава дека, обезхрабрени од бавниот процес, повеќето мигранти го продолжуваат патешествието кон Унгарија, но и таму се мета на кршење на основните човекови права. Бројот на оние кои што ја минале границата меѓу Србија и Унгарија се зголемил за 2500% од 2010, од 2370 на преку 60.000. Причината може би лежи во тоа што нивниот пат преку Балканот е сепак понеопасен од оној кој што преку море започнува од Северна Африка. Растечкиот број, заклучува Амнести, е последица на поширокиот неуспех на миграцијската и азиланска политика на Европската Унија, врз која Србија и Македонија немаат контрола.